Фудбалскиот турнир на Илинденските спортски игри кои се одржуваат во општината Чешиново Облешево влегува во фазата на елиминации. Денеска и утре се играат четвртфиналните двојки во кои се среќаваат. Денеска од 17 часот Карвинци Крупиште, од 19 часот Бања Чифлик. Утре од 17 часот играат Таринци Теранци, а од 19 часот лутите ривали Чешиново и Облешево. Полуфиналните надпревери се играат во вторник и четврток со почеток во 18 часот, а финалето е на програмата на Ден Илинден 2 август.